Ние како Интегра се бориме за иновациите да се спроведат во дело. Не само иновација како таква да остане и да не може да се реализира од икс причини. Посебно да биде голем проблем политичката причина. Затоа што сите живееме на ова парче земја како луѓе кои сакаме да ги користиме благодетите. А посебно за тетово кој што има изворедни услови за енергетика. Ние се наоѓаме на перфектна локација на светско ниво за производство на електрична енергија од сите обновни извори, не само од фотоволтаични, тука се нели хидроенергија и останатите, нели? Меѓутоа акцентот вечерва ќе го ставам на фотоволтаичните системи и така да ја запознам јавноста како да избегнеме економска криза или енергетска криза која што следи во наредниве месеци.